Денес е промовиран првиот национален систем за вештачка интелигенција, насловен под името Везилка. Станува збор за проект финансиран од Европската заедница и Европската унија, а во соработка со Министерството за дигитална трансформација, Факултетот Финки и Универзитетот Кирил и Методи. Што овој проект значи за државата? Создавање современа, конкурентна, иновативна држава подготвена за предизвиците и можностите на новото време. Преку овој центар се отвараат нови перспективи за македонските истражувачи и универзитети, за стартап заедницата и за компаниите кои сакаат да развиваат производи и услуги со висока додадена вредност. Пристапот до европската инфраструктура за вештачка интелигенција и до напредни суперкомпјутерски капацитети ќе овозможи идеи создадени овде да добијат можност да се натпреваруваат на европско и глобално ниво. Тоа претставува силен поттик за економски раст, за отварање нови работни места и за создавање нови можности за генерациите што доаѓаат. За Стефан Андоновски, министер за дигитална трансформација, Везилка е многу повеќе од проект. Денес го означуваме почетокот на Везилка, првиот национален центар за вештачка интелигенција. Некои работи се содржат и во името. Прво, затоа им честитам на предводниците на овој проект. Како што везилка во македонската традиција ги вплетува нишките во една целина, така и овој проект ги поврзува науката, технологијата, институциите, бизнисот и младите таленти во заедничка визија за иднината. Визија во која нашата држава не е само корисник на новите технологии, туку нивен активен создавач. И тоа не е како ад-хок проект кој ќе се заборави по неколку денови, туку како системска трансформација. Овој проект е вреден повеќе од 6 милиони евра, но е од исклучително значење за сите институции во државата кои напредно ќе се вклучат во светот на технологијата преку вештачката интелигенција, ќе емитуваат и ќе примаат информации од секаков карактер на глобално ниво.